Нож до коска за вработените во водостопанство Берово. Осумте вработени скоро една година живеат без плата, но со години се без платени придонеси, а над глава им тежи моралната и кривичната одговорност која бара од нив редовно да се грижат за стратешкиот објект во Малешевијата, од каде со вода се снабдуваат 15.000 жители, но и илјадници хектари земјоделска површина во Источна Македонија. Кажам само дека имам за зимање плати околу 8 до 9 месеци. Друго нема што да кажам. И здравство немам, откако сум вработен во водостопанство Берово. Водостопанство Берово со беровската акумулација стопанисува од 2011-та. Браната е од интерес како на општината, така и за Републиката. Мисла, исто така претставува објект што мора да се одржува. Тој не трпи одлагања и никакви манипулации. Мора да има 24 часовно дежурство на него. Таму постои централа за производство на струја и секојдневно мерење постои, аускултации на браната и тоа мора да биде под контрола и нема тука, немаме право на морално право на штрајк. Поддршка и решавање на хроничниот проблем ова јавно претпријатие кое е под ингеренциите на Министерството за земјоделие сега очекуваат од владата. Имавме јавно излагање пред две и повеќе години, го молевме тогаш министерот Димовски, не ни излегна у сусрет. Затоа ќе го замолим уште еднаш, ако има слух за вработените во водостопанство Берово, да дојде и да ни помогне. Директорот на водостопанство Атанас Атанасов денеска беше на службен пат. Тој телефонски ни го потврди проблемот со платите, но истакна дека претпријатието е блокирано со износ од 2,2 милиони денари, но според него ова претпријатие има надеж и најави решавање на состојбата во наредните 6 месеци.